Кандидатот за градоначалник од ВМРО ДПМН и Издружената коалиција Александар Панов оствари средба со членовите на Друштвото на ликовни уметници Кавадарци. Актуелниот градоначалник најправен им заблагодари на уметниците за нивниот придонес во развојот на културата, посебно ликовната уметност во градот. Пред истакнатите автори, Панов потсети на фактот дека секој од нив поединечно се има вградено како дел во македонското ликовно творештво, а тоа за градот и општината е од исклучително значење. Овој факт, рече тој, е мощне значаен и за непобитната вистина со која треба да се гордее секој кавадарчанец. Градоначалникот искажа благодарности за нивниот придонес во организирањето на најголемата досега одржана манифестација од културата во 2010 година, град на културата во која и кавадаречките ликовни творци најдоа свое место. За ова тој посебно им се заблагодари. Во разговор со ликовните автори, Панов ги запозна со делови од неговата изборна програма за периодот 2013-2017 година, која се однесува на културата, каде повторно се предвидува директна помош на ликовното творештво во градот. Ликовните уметници од кандидатот за градоначалник побараа во наредниот период да се зафати со решавање на најгорливиот проблем кој го има друштвото, а тоа е обезбедување на заедничко ателје и простор каде би се сместиле работните простории и архивата на едно од најстарите и најактивни друштва на ликовните уметници во Македонија. Од кавадаречките уметници произлезе предлог кој Панов безрезервно го поддржа, а се однесува на просторот во влезот и холот на зградата на општината. Според нив, овој простор по извршената внатрешна реконструкција е извонредна бела галеријска позадина на која според утврден концепт од страна на членовите на друштвото би се изложило по едно уметничко дело на секој член од сите претходни и сегашни генерации ликовни творци. На овој начин гостите од странство, како и граѓаните на едно место, ќе имаат несекојдневна можност да го видат кавадаречкото ликовно творештво. За оваа намена би се отпечатил и каталог, каде би се поместиле фоторепродукции и биографии на сите досегашни кавадаречки уметници, од кои еден добар дел живеат надвор од својот роден град. Предложија општината да формира едно пошироко работно тело од ликовни уметници, театарски дејци, писатели, музички творци и педагози од овие струки, кој би действувало како дополнителен регулатор во реализацијата на културните настани. Панов ги прифати сите нивни идеи, но нагласи дека сепак треба да се почитува и автономноста на културните институции од градот, кои докажаа дека имаат кадровски потенцијал да ја негуваат и развиваат културната дејност во сите сфери, притоа давајќи му на Кавадарци белег на град каде културата искрено се цени.